Екипата на Баскет Дино Викендов успеа во намерата да остане во чекор со своите конкуренти за пласман во врвот на табелата. Кошаркарите на тренерот Сашо Лазаров на домашен терен имаат тежок меч со лидерот на табелата Спорт Тим од Неготино, но сепак на крајот славеа победа со 86 спремо 81. Домашните кошаркари неа пропуштија можноста да ги освојат бодовите и покрај силниот отпор и добрата игра што ја прикажаа гостите. Баскет Дино текот на целата средба постојано беше во водство, при што разликата варираше меѓу 6 и 8 коша. И покреј повременото попуштање на концентрацијата, што на неготинчани има возможи во еден момент да се приближат на само еден поен, сепак на крајот со борбен напад и црста одбрана, домашните кошаркари ја обезбедија победата. Во моментов, нашиот кошаркарски третолигаш има 27 бода и е на петтата позиција, едно место зад Пинг Пантери поради полошата кош разлика. Сепак, бодовната разлика меѓу сите пет екипи од врвот е само два бода, што воопшто не е недостижна предност за ниту еден од нив. Во следното коло што по двонеделна пауза ќе се игра на 14 април, баскет Дино повторно ќе игра на домашен терен, а ќе го дочека токму директниот конкурент тимот на Пинг Пантери. Распоредот на колото и моди во прилог на нашите кошаркари, кои доколку победат и на оваа средба, ќе се најдат на првото, односно на второто место. Освен по старите, успех во ова коло има и по младите кошаркари на баскет Дино, кои се надпреваруваат во М14 лигата по минато неделната победа во Скопје против МЗТ. Тие е освоија нови бодови на домашен терен против екипата на Петровски од Битола. Битолчани немаше што да бараат нова средба со оглед на одличниот напад на кошаркарите на баскет Дино, кои на крајот славеа победа од 72 спрема 61.